А сега владата почнува со планот 8, или поточно планот што фалеше во планот 369. Но да не должиме, повеќе ќе дознаеме од владиниот портпарол кој го вклучуваме на линк. Се надевам наскоро ќе се појави. Ајде, ова до Вучич стасало. Види? Мислам, она е скрос човеч и нема на фейстайм, апла е, апла. Е. Што видно е? Да. Кај се луѓово? Еве, конечно сме на линк. Кажете ми нешто повеќе за така наречениот план 8. Така, значи ја знаете она, ако не сака планината кај Мухамед, тогаш Мухамед ќе оди кај планината. Не. Ехе, па сега ја знаете. Планот 8 е всушност алтернатива на доаѓањето на животот. Ако не сака животот да дојде во Македонија, ние ќе ги пуштиме македонските граѓани да одат кај животот. Па тоа го прави секоја влада до сега. Токму така. Со таа разлика што сега имаме 8 дестинации нови од Скопскиот аеродром, што значи поголем избор за граѓаните каде да бараат живот. Некој може ли сака да живее во Чехословачка? Кај знаеш? Ама Чехословачка не постои. Добро де. Или Заир, пример само дадов. Со оваа програма, македонските граѓани ќе имаат можност да го побараат животот и на други места, кои режим од 10 години им ги ускратуваше. А благодарение на нас, на оваа влада, тие сега имаат избор. Вистински избор. Гениално. Значи, накратко имате 8 нови дестинации од Скопскиот аеродром, каде да го најдете животот? Токму така. Студио? Што студио, па во студио сме. Чите нешто друго. Јелена? Јелена?